Предпладне е најидеалниот дел од денот за пазарување. Едногласни се пред микрофонот на телевизија Стар денеска купувачите и пазарджиите. Биоритамот на потрошувачкиот менталитет го диригира не само домакинскиот однос кон финансиите за да се најде и купи ефтино, но и временските услови. Првиот дел од денот, дури и во изгор летни денови како овие, е пријатен за купување. Осабајле, например, 9 саат овеќе тука некаде, е најидеално. Сега, еве, за поздравите што ќе во време, за поздравите мислам тие што нема никакви проблеми здравствени. Не за не одеме тоа дали е поскапо, дали е поефтино, него е по мислам свежо. Мислам времето е свежо, сега дали мислам жешко времето не можеме да одеме попладне. Пазарджиите секогаш се на штрек, особено кога се работи за утринскиот дел од петочниот пазарен ден. Тогаш, за нив што ќе се продаде, се продаде. Потем се само нијанси на очекуваната заработувачка. Петок до 11 саат има многу пазар, после намалува. Значи и предпладне е најидеал? Не, да, од се веле. Зошто? Пред топлината, значи многу е жешко и не изеват луѓето, после 11 саат не изеват. Најидеален ден е сабајле од 8 до 11. Најубаво. Па пола до вина, луѓето се по-слободни и слободно са, ке се шетат. После 12 не смеат да извезат од овоа жешкото и од ветеро. На древниот ритуал, познат како петочно пазарување, додавката четврточна обиколка на пазарните тезги, штип го издвојуваат од останатите градови во Македонија. Ке нас традиција има и у четврток, нели? У четврток приквирче околе 6 саато, например. Потврда за сето ова е токму денешниви инсерти од пазарот, направени по 12 часот. Околу 13 полупразни тезги, но цените на одделни производи од овој дел на денот се мошне солини. Компир од 25 до 30 денари, пипер 60, круши 100, лимон 100, краставици 60, бостон 12, кромит од 40 до 50, домати 60 и диња 25 денари за килограм.